Почитувани пратеници, почитувана јавност, врз основа на член 76 од Деловникот барам дополна на дневниот ред со предлог на закон за дополнување на Законот за лекови и медицински средства по скратена постапка. Со Законот за лекови и медицински средства се уредуваат лековите и медицинските средства за употреба во хуманата медицина, условите и начинот за обезбедување на нивниот квалитет, безбедност и ефикасност, начинот и постапките за нивното производство, испитување, ставање во промет, промет, формирање на цени, контрола на квалитет, огласување и инспекциски надзор. Дигитализацијата, колеги, носи многу придобивки што го подобруваат животот, ја поедноставува и подобрува јавната услуга, заштедувајќи време и пари и за граѓаните и за деловните субјекти. Придонесува јавниот сектор да работи поефикасно и помага на економијата да расте. Поради тоа, со овој предлог закон се воведува основ со кој ќе се овозможи на субјектите за добивање на одредена услуга до Агенцијата за лекови и медицински средства да поднесат барање во електронска форма, односно известувањето, одобрението, дозволата да се издаде во форма на електронски документи. Со член 1 став 1 од предлог законот се овозможува барањето и известувањето со потребната документација во постапката што се води согласно овој закон да биде поднесено во електронска форма од страна на подносителот. Со ставот 2 се предлага известувањето, одобрението и дозволата да се издадат и/или во форма на електронски документ кој се доставува на профилот на корисникот на електронскиот систем на Агенцијата за лекови и медицински средства или во една точка дигитализација и услуги. Со ставот 3 од овој член се уредува и комуникацијата и прибавувањето на документи, односно докази по службена должност помеѓу институциите од јавниот сектор. Со членот 2 се уредува влегувањето во сила на законот. Со оглед на тоа дека не е во прашање сложен и обемен закон, се исполнуваат условите од член 175 од Деловникот на Собранието, овој закон да се донесе во скратена постапка. Ви благодарам.